По повод одбележувањето на Светскиот ден на планините 11 декември, во недела ќе се одржи акцијата насловена како Плачковица 2023. Планинари, љубители на планината и природата може да бидат дел од настанот кој ќе се реализира на планината Плачковица. Во склоп на овој ден се одбележува јубилеј 90 години од првата планинарска активност во Македонија. Ова година, освен овој јубилеј, значи одбележувањето на 11 декември денот на планината, Федерацијата на планински спортови го одбележува и 75 годишнината од нејзиното формирање и 80 години од формирањето на првите планински клубови, односно 90 години од првата планинарска активност во Македонија, тоа е маршот на водно, кој е изведен на 1. мај 1902 година. Освен овие активности, значи, да речем, јубиларни и промотивни, планинарството, односно Федерацијата на планински спортови, во голем дел е ангажирана за обука на планинарите во делот на водичи и инструктори, на обука на маркацисти и организирање на младински кампови во Македонија. Домакини на овогодинешната манифестација се Друштвото за планинарски спортови Лисец Штип. Председателот вели дека интензивните подготовки се во тек. Се очекуваат над 200 гости од Македонија и странство, а ги повикува и сите љубители на природата и планинари од целиот Балкан да бидат дел од акцијата во недела. Ние сме веќе интензивна организација, да не кажам, скоро секој ден сме со собири и состаноци, да секојаш организацијата испадне како што треба. Рутата е, очекуваме голем број на посетители, планинари и рекреативци од цела Македонија, дури има најави и од Србија и од Бугарија. Така да очекуваме голем број, превишно мислеме дека бројот би бил околу 200, меѓутоа овие сознание денска што ги имаме и утрешните, мислам дека може би бројката би била и до 400 учесници. Рутата која ние осмисливме е тргнување од местото билборди, односно завршетокот на асфалтот, како едно пояснување за сите кои сакаат да дојдат, иако тоа се е наведено во нашата објава. Настанот е закажан за 10 декември 2023 година, недела во 8 часот, почнувајќи од местото викано билборди до врвовите Туртел и Црквиште, а потоа е заедничка забава со доделување на признанија и награди во планинарскиот дом Вртешка.